Со доктрината го прошируваме опфатот на потенцијални поддржувачи на ВМРО-ДПМН, па така се движиме и код концентарот, значи опфаќаме и гласачи кои што се гледаат себе во темите кои што ги покрива центарот, во дел економски теми одиме малце и кон лево, секако ги задржуваме традиционалните теми на ВМРО-ДПМН кои што се центар десни и десни пред се националните теми, во еден збор сите оние кои што сакаат помалку корупција, а повеќе економски напредок се добре дојдени во ВМРО-ДПМН. Македонија веќе има здравствена криза, има долгогодишна политичка криза и е пред сериозна економска криза која што ќе е резултат на енергетската криза. Се покажа дека нема тим кој што знае да се справи со овакви предизвици, а всушност и поразот кој што се случи на локалните избори ја делегитимира сада само како основна политичка партија носител на досегашната влада. Тие со разни притисоци, уцени, ако сакате и пари, можат да обезбедат по некој пратеник, но тоа не може да е на долг рок затоа што немаат одговори за основните предизвици. Јас очекувам новиот председател на СДСМ, кој што исто така ќе биде избран денес, да седне заедно со нас, да поразговара и да определиме датум за предвремени парламентарни избори, кои што треба да се случат најбрзо, можна во следниот период, се со цел Македонија да добие нова политичка влада, јас се надевам предводена од ВМРО-ДПМН. Тања, на овој конгрес 17-ти поред од ВМРО-ДПМН беа пријавени 517 делегати со право на глас, а присутни се 493. За тоа каков ќе биде резултатот, нели е известно дека Христијан Вицковски ќе биде реизбран за председател на партијата, но дали некој може би гласал против, воздржано и така натаму, ќе дознаеме нешто подоцна. Инаку, доколку во текот на овие вести се одржи говорот од страна на лидерот на партијата Христијан Вицковски, ако ние ќе се вклучиме. Инаку само да напоменам дека тој беше избран во декември 2017 година на конгресот во Валандово, кога тој практично стана и наследник на тогашниот лидер Никола Груевски. Тања? Михајло, кои се последните информации околу гласањето на кое членовите на СДСМ гласаат меѓу Ковачевски, Деспотовски и Ременски? Така е, Тања, СДСМ денеска спроведува директни внатрепартиски избори на кои што се избира наследникот на Заев од Димитар Ковачевски, Фросина Ременски и Јован Десподовски. Гласачките места се отворени утринава од 8 часот, за помалку од 1 час треба да бидат затворени. Првичните информации во текот на денот беа дека гласањето без проблеми се одвива на сите гласачки места, но и дека се почитуваат ковид протоколите поради пандемијата со коронавирусот. Во ова издание на вестите на канал 5 ни гостува Викторија Мадејќ, која што е председателка на Централната изборна комисија. Добро вечер. Добро вечер. Што ни гостувате во вестите. Ви благодарам на поканата. Викторија, еве, информацијата последна беше од околу по 14 часот дека 47% од регистрираните гласачи го остварили своето гласачко право. Кои се последните информации на Централната изборна комисија? Колку досега гласали? Да. Централната изборна комисија од 80 општински изборни комисии на 194 избирачки места, податокот што ги има во моментов до 18 часот се 40220 членови или 78,5% од активно регистрираните кои го стварира правото на глас. Така, како протече самиот ден на спроведување на овие внатрепартиски избори, дали имаше евентуални недоследности, нерегуларности, како се одвиваше денот? И овие вонредни внатрепартиски избори, како и предходните први непосредни внатрепартиски избори, социјалдемократите своето право го стваруваат на фер, демократски, со почитување на сите протоколи за ковид, почитување на сите свои права што им следат, да можат да избираат, да бидат избрани, така да сета атмосфера во нашите 194 избирачки места се одвива во најдемократска атмосфера баш. Така. Има и денеска можност дел од оние гласачи кои што не се регистрирале во рокот кој што беше предвиден, дали денеска се регистрира дополнителен број на гласачи? Сите ажурирани членови има право денес да се активираат, меѓутоа во тој момент го немаме ние тој податок за да видиме кој се тоа окава бројка, меѓутоа се имаат право да дојдат на гласачкото место со електронска картичка, да си го остварат правото активно да се регистрираат и да можат да гласаат за еден од кандидатите за председател на СДСМ.
уште помалку од еден час останува од спроведувањето на гласањето, а кога се очекува да бидат познати првичните резултати од спроведувањето? Сите избирачки места во 19 часот ќе бидат затворени. После тоа ќе ги Централната изборна комисија ќе ги прибере прво информациите, податоците по затварањето на кутиите и пребројувањето во општинските изборни комисии, па се надеваме дека за неколку 2 часа до 21 часот би можеле да ги имаме оние првични резултати, може да нема да бидат 100%, меѓутоа првичните резултати би требало да ги имаме. Така, Мадик, јас ви благодарам што ни гостувате. Благодарам и на вас на покана. Тоа беа блиц вестите од Македонија. А од занимливости поврзани со Македонија. На гробиштата во Бутел во Скопје закопан е Григориос или Ѓорги Чорбев, што грците, бидејќи не може да ги изговорат со гласките Ч, Ѓ и Ш, па го нарекоа Григориос Зорбас. Тој е роден во местото Колиндор, во близината на градот Солун, македонец, а не грк. Во 1865 година, во времето кога Македонија беше под турско робство. А дека беше македонец потврдува и филмот «Зорба де Грик», каде тој пее и песна македонска. По смртта на мајка му, неговиот татко се замошува како калуѓер во Свети Атос. Григориос или Грегори Чорбе работи најпрво како рудар за француска компанија, за да подоцна по смртта на неговата сопруга доаѓа во Скопје и станува собственик на рудници во близина на Скопје и Ниш. Повторно се жени и има, некаде спомнува, 3 деца, некаде 5 деца. Умира на 16 септември 1941 година, а неговиот гроб е на гробиштата во Бутел во Скопје, каде на споменикот пишува, цитирам, Јада, а спас ја Евангел, потоа Јован, роден 1898, а умрен 1964 година, Костандина, родена 1906, а умрена 1969 година, и најдолу пишува Георгиос, Григориос Зорбас, 1865 година роден, а умрен 1941 година. Исто така, еден од преживеаните кои се спасија на бродот Титаник беше Стојко Додоловски, или во тогашно време, во српско време, Стојко Каевич од скопското село Чучер. Бегајќи од теророт на турците и арнаутите, уште како млад, на 16 годишна возраст, решил да оди во Америка со нешто заработени пари и доаѓа во Саутхен Таун во Велика Британија, откаде што требало бродот Титаник да замине во последниот час. Тој успева да купи билет од еден поп на кој му било спречено да оди, па му го препродал на Додоловски. Бродот тргнал на 14 април 1912 година, а судирот на бродот со мразот се случи ноќта спроти 15 април 1912 година. Додоловски успеал да дофати појас за спасување и скокнал во океанот од некаде 15 метри височина. Се дофатил до еден чамец или кајче, кој бил меѓу првите чамци или кајчиња спуштени за богатите господа. Стојко молел да го примат во кајчето, да и тој да биде, но тие богатите не сакале да чујат за да го примат. Така, кога со спасувачкиот појас океанот почнал да го влече некаде понатаму во длабочината, односно во површината понатаму во на водата, се закачил за еден превртен чамец. Во тие последни негови сили, него го наоѓа официрот Лоу, кој барал да ги најде преживеаните. Го зел во кајчето и почнал да го трие замрзнатиот Стојко, а подоцна бил префрлен во бродот Карпатија. Од 2224 патници, 1517 остана на морското дно. 1948 година Стојко се враќа во неговото село. Се вработува во фирма некаде во близината на населбата Скопска Ѓорче Петров, но подоцна, тој додуша мислил и таму и да умре во Македонија, но неговата ќерка подоцна го повлекува во Америка и тој умира во Чикаго. А на крајот да завршиме со мојот коментар на неделата. Албанската партија Алтернатива на Гаши не само што го излага Мицковски, туку ја излага и својата коалициона партија Алијанса на Зијадин Села, па би рекла ги излага и своите албански поддржувачи кои гласа на локалните избори на Република Македонија.
Но што претходно, она што претходно Гаши критикуваше дека Заев и целата негова влада се корумпирани и дека нема да коалицира со него, тој истиот Гаши, тоа што го плукна сега и го лиже. Се прашуваме дали поговорката која вели со тој што се дружиш, таков и ќе бидеш, важи и за Гаши, кој отиде во коалиција со Заев. Ако за Зоран Заев очевидно е дека него интересира ништо, дали пропаѓа државата, него интересира колку луѓе изумреа во последните две години, а да не зборуваме за македонството, за македонската нација, јазик, историја, култура, зашто него само го интересира да го зачува столбот, да ја сочува владата по секоја цена. Меѓута, ако ка сами од партијата Беса и Алијанса со Зијадин Села достоја на зборот дека нема да коалицират со криминалци, а типот, од типот на Заев и Ахмети, овој Гаши, место да истражува околу случајот на изгорените 45 патници во автобусот, што речи си скоро сите беа од албанско потекло, или да истражува за пожарот во Тетово, во болницата на 14 изгорени, односно да ги бара виновниците, тој исти Гаши бара министерски места од Заев за да ги вовре во таа предавничка и настаклени нозе влада. Па дури бара да се прекине судењето од диво насилје во Куманово или монструм на убиството на петте деца кај Смилковското езеро во Скопје. Зоран Заев му ја исполни желбата на Гаши, но затоа пак му замерија речи си сите 12 помали македонски партии и коалициони, меѓу кои и Дом на Лилјана Поповска, ЛДП на Милески, потоа Павле Трајанов, па дури и Тито Петковски, кој му беше најлојален на Зоран Заев. Очекуваме од овие 12 помали партии што не добија никакво министерско место или заменик министерство, а му беа лојални во последните 4 години на Заев, очекуваме тие партии повторно да се вратат во партијата на Мицковски на ДПМНЕ како коалициони партии, така да бројат на пратеничките места, место да бидат во опозиција, каде е можно тогаш владата на Зоран Заев да падне и на пролета да се одржат предвремени парламентарни избори. Но како што се спекулира, Зоран Заев како да е анксиозен или како да речам, се забележува дека има чувство на страв дури до паника со внатрешна напетост и немир по она негово експлодирање со псовки и слично, е израз на сето тоа дека на неговото чувство. Но овие кои им исполнува многу нивни желби во брзо време, зборувам за одалбанците, ќе дојде ден кога истите ќе плукаат по него, било да се од неговата партија или коалиција. Во тоа тој веќе се сомнева, но нема каде и што да прави, зашто времето дојде за промени. Неговите грешки, гревови, злочините се токму негови. Тој си ги избра, што за жал страдањата, како што беа пожарите во болницата во Тетово, автобусот, смртта на невините дечиња, мајки и така натаму кои умират од ковид, сите тие и целиот народ се погодени во Македонија. Затоа би рекла ти, Зоране Муртински, бидејќи Македон скиот народ, па дури и од малцинствата што живеат во Република Македонија, јасно разбра, се освестија дека полн си во душата со омраза и гнев кон својот народ и татковината. Јасно сватија дека, како што рече еден, ти си политичко џуџе. Македонија не сака повеќе да дозволи никогаш такво сатанско створење да ја гази, зашто таа повеќе не те сака. Таа наша Македонија како Божја земја се радува со својот чесен народ, но се радува зашто знае дека во најбрзо време ќе се истребиш од ова политичка сцена, сакал или не. И како што гледате, полека се наближуваат и последната минута од нашата вечерешна емисија. Додека од едната недела ќе отпочнеме со божични и новогодишни честитки од донаторите кои навистина ми излегува во пресред со радиочасот, а на кои им од срце благодарам, но и вие кои не сте дали помош, направете го тоа. Јас пак сакам да ве информирам дека од 19 декември па се до православната нова година, некаде 16 ноември го ќе направиме пауза со рубриката Профил и ќе продолжиме после 16 јануари 2022 година. Но затоа пак
најнови вести, занимливости, па и мои коментари на неделата ќе бидат застапени. И овој пат сакам од името на радиоемисијата Гласот